Бесплатен здрав оброк за сите деца кои што посетуваат настава од прво до петто одделение. Тој бесплатен здрав оброк ќе биде направен согласно луѓе, стручњаци, нутриционисти и адекватно прилагоден на нивната возраст. На тој начин ќе постигнеме два ефекти. Прво, заштеда за домашниот буџет за луѓето, тоа е за родителите, од отприлика негде околу 600 денари месечно. И вториот, што е многу уште поважен ефект, да децата добиват здрава храна и децата се научат на здрави навики за исхрана, бидејќи на овој начин ќе добиваат оброк кој што е адекватен за нивната возраст и на овој начин ќе избегнеме она така наречена брза храна, која што обично имаат намера или имаат можност да ја консумираат нашите ученици. Проект кој што од кога ќе се почне да се реализира, ќе се согледаат сите финансиски импликации и ефектите кои што се постигнуваат на овој начин и ако дозволува можностите, во наредниот период ќе го прошириме и на повисоките одделенија во основните училишта.